Даеву Енертек. Инструкција за монтажа на електричен енергоекономичен воден топол под XL Pipe. Даеву Енертек произведува професионални системи на топли подови, имајќи го светското признание. Затоа ви го претставуваме енергоекономичниот систем на електричното водно-подно греење. Прв чекор. Изолацијата залејте ја на бетонска плоча со пенобетон со дебелина од 5 сантиметри за топлотна изолација и почекајте да се исуши. Потоа проверете ја состојбата на каблите кои треба да се приклучат во контролната кутија и терморегулаторот. Втор чекор. Се става алуминиумска рефлектирачка фолија. Во третиот чекор се прицврстува цревото. Се користат специјални шини за прицврстување на цревото или тоа може да се направи со арматурна решетка. Четврт чекор. Цревото се прицврстува со стеги на специјална шина или со шпагети на арматурна решетка со растојание на цревата од 20 до 25 сантиметри. После тоа се поставува контролната кутија. Се поврзуваат електричните кабли и се изолираат. Кога сите кабли ќе се поврзат, се затвора контролната кутија со капакот, се заштрафува и се залепува околу со селотејп. Се нивелира разводната кутија и се стега со цементен раствор. Потоа се монтира терморегулаторот. Начин на поврзување. Поврзете го терморегулаторниот систем во делот за сензорот. Поврзете го кабелот од цревото XL Pipe на местото Out. Потоа поврзете го кабелот за довод на струја на местото In. Соединетите ги каблите на заземјување меѓу себе и изолирајте ги. После поврзување на сите кабли во терморегулаторот, поставете го и зацврстете го на ѕид. Следен чекор или петти чекор. Нанесување на цементен слој иберцук. Со поставување на системот за греење се залива со цементен слој иберцук од 4 до 5 сантиметри. Водно-електричниот економичен систем XL Pipe ја акумулира топлината во самите црева, што и придонесува значително да ја штеди електричната енергија. Ако вие се решивте да користите подно греење како основно греење во вашиот дом, тогаш системот XL Pipe е најдобар избор. Овој систем се користи за греење на станови, куќи, викендици, ресторани, фитнес сали, градинки, болници и многу други. XL Pipe.